Крајот на јуни, почетокот на јули, комплетно ќе се заврши првиот дел од експресниот пат Штип-Кочани. Поточно, во употреба ќе се предаде делницата Штип — село Крупиште, најави денеска министерот за транспорт и врски Горан Сугарески. Патот Штип-Кочани, делница Штип-Крупиште, кој што е исклучително важен за комплетно за сиот овој регион. Од она што не информираа изведувачите и надзорите, гледаме дека динамиката е доста сериозна, така да очекувам дека согласно роковите кои што некаде јуни, јули да биде комплетно од она што и директорот го спомна, да биде целосно завршен и оваа делница практично Штип до Крупиште да биде целосно завршена, паралелно продолжува исто така изградбата на делот од Крупиште до Кочани. Значењето од активирањето на спомнатата делница за овој регион го појасни директорот на јавното претпријатие за изградба на патишта Зоран Китанов. Со тоа многу ќе се олесни на делот од Источна Македонија да може да има директна врска со побезбеден и посигурен пат. Исто така, континуирано се работи и останатиот дел што е од Крупиште до Кочани. Но повторувам, овој ќе биде пуштен во некаде крајот на јуни месец, почеток на јули месец. Од почетокот, тој е започнат април 2017 година, но е започнат без завршени експропријации, без решение за водоводните инсталации кои што се за наводнување на ова поле и без третирање на косините. Значи, се правеа нови препроектирања, се завршија експропријациите 100% и работата си оди со темпото како што треба да биде. Економската активност на овој дел од државата со новата делница значително ќе се зголеми, оцени штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Во име на општина Штип, но и на Источен плански регион можам да кажам дека сме задоволни од тоа што инвестициите во делот на инфраструктурата остануваат со силна динамика и посебно заради тоа што источниот регион се развива во делот на инфраструктурата волку сериозно со изградбата на сите овие три делници, првично автопатот Миладиновци — Штип, а веднаш потоа и овие две делници Штип — Кочани и Штип — Радовиш. Вредноста на овој дел од капиталниот проект е 19 милиони евра. Должината на делницата по која ќе се вози летово е 15 километри, појаснија првите луѓе од Министерството за транспорт и врски, кои денеска со штипскиот градоначалник извршија увид во финалните изведбени работи на асфалтираната траса.